45 дена за јавно да ги објават цените на производите имаат траговските синџири и супермаркетите, изјави денес министерот за економија Бесар Дурмиши. Законот кој очекуваме деновиве да биде објавен на Службен весник, предвидува во рок од 45 дена од денот на влегување на сила на истиот трговците на своите веб страни да ги објават цените на сите производи кои ги продават во своите продавници. За ограничувањето на траговските маржи го изјави следното. Со одлуката за ограничување на бруто профитната маржа на трговија на големо и мало на 102 групи на производи или над 1000 прехрамбени производи и непрехрамбени производи, 5% бруто профитна маржа на основните опфаќа осум прехрамбени производи, 10% бруто профитна маржа на прехрамбени производи, каде опфаќа група од 55 прехрамбени производи, 15% бруто профитна маржа на 39 прехрамбени производи. Со овие мерки се очекуваат следните резултати. Очекувањата се дека цените ќе се намалат во просек околу 10%, со што ќе влијаеме на стабилизирање на инфлацијата и заштита на животниот стандард на граѓаните.